Огинот со оген се разгорува. Огинот со оген се разгорува. Згасне ли? Во пепел се престорува. Водата со вода се забрзува. Секне ли? Од вид ни се одврзува. Ветерот со ветер се залудува. Стивне ли? Не вие, не разбудува. Песната со песна се отклучува. Смолкне ли? Во камен се заклучува. Птицата со птица се разлетува. Падне ли? Во заборав одлетува.